Нема цијанид во водите на Крива река во Крива Паланка и нема помор на риби, објави директорката на Државниот инспекторат за животна средина по добиените резултати од акредитирана лабораторија и земените мостри од реката. Градоначалникот Сашко Митовски според неа објавувал непрецизно толкувани резултати од анализата што ја побарала општината, откако на 14 март технолошка вода се излеа во Крива река од пукната цевка во рудникот Ораница. Директорката рече дека инспекторите веднаш излегле на терен и порача дека за ширење паника се одговара кривично. Тој на својата пресконференција направи паника во населението и рече дека неколку стотици пати над дозволено има цијанид. Цијанид нема неколку стотици пати над дозволено. Екоцид не се докажува со земање на 1 литар вода од едно место само со еден примерок, туку со сеопфатна и темелна анализа. Цијанид неколку стотици пати над дозволеното во Крива река нема, како што тврдеше градоначалникот на 28 март. За ширење на паника во населението кривично се одговара. Овој случај ќе има правна разрешница, а јавноста ќе биде запознаена со сите мерки кои ќе бидат преземени од страна на Државниот инспекторат. На компанијата Булмак 2016 изречена им е казна заради инцидентот со пукнатата цевка од околу 200.000 евра за правниот субјект и 10.000 евра за одговорното лице, кое е најголема казна во Законот за животна средина. Компанијата Булмак од страна на Државниот инспекторат за животна средина е задолжена со решение на ден 24.3 да преземе мерки за процена на евентуална штета врз животната средина. Проценката ќе биде извршена од страна на надворешни стручни лица и веднаш по добивање на официјалниот извештај кој ќе покаже дали имало и какво било влијанието врз почвата, водата и живиот свет, дали оставило последици врз животната средина. Државниот инспекторат прво ќе го почека официјалното вештачење, пошто ќе се знае дали ќе има кривична пријава за компанијата која стопанисува со рудникот Ораница.